Новото име на државата предизвика препирка во судскиот совет. Многу посочна отколку кога членовите на советот расправаат за одговорност на судиите и грешките во судството. Откако се разгледа извештајот за нивната работа лани, председателот на советот Караджовски побара помош од колегите. Дали извештајот да го крсти по новото име Република Северна Македонија или да го употреби старото уставно име кој се уште важеше во 2018, периодот за кој се прави извештајот. Извештајот за односната 2018 година до нова година и до промена на уставот се викаше Државата Република Македонија. Како треба да гласи извештајот? И соодветно, низ текстот, внатре како треба да стои, за да не паднеме во некакви заблуди, да кажувам јас дека кога се родив јас, државата се викаше Северна Македонија. Селим, ако имаш некоја така... Му реплицираше членот Селим Адеми, кој се прашуваше, зошто Караджовски уште калкулира со уставното име на државата? Не ги сменил таблите на институциите, а името го употребува на седниците. Пред 3-4 месеци го укажував дека треба да ги почитувате законите. Тогаш може би изгледав ипотетички и може би некои од другарите кажа дека чекајте, че го направи тоа председателот. Кога реков дека треба да се правите напори и другите одреби од закон за употреба на јазиците, што треба законски да се прават, да се почитуват, вие ни тоа не го спроведувавте, ни името не го сменивте, што треба. На крај беше одлучено извештајот за работата да оди под уставното име Северна Македонија. На Караджовски ова му беше последна седница која води, веќе во четврток ќе биде избран негов наследник. Тригодишниот мандат заврши без ниту една постапка за политички врски на судиите со функционери и директорот на тајната служба, иако преку бомбите се откри дека за нови судии требало да се најдете во тефтерчето на поранешната владејачка партија ВМРО-ДПМНЕ. Законот за судски совет забранува политички влијанија врз судството.